Со засадени 22.000 садници и општина Берово се включи во акцијата Ден на дрвото „Засади ја својата иднина“. Се садеше на локациите Тонде, Фрит, Криви Бор и Јуовец. Еве денес Денот на дрвото „Засади ја својата иднина“ е успешно организирана од сите нас, граѓаните на општина Берово. Се разбира, тука потпомогнати од јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Малешево Берово. Се одредени три локации за пошумување. Едната локација каде сега ние тука престојуваме и пошумуваме со граѓанството е Беровско езеро, поточно Тонте Фрит, и сето тоа што е подготвено како посадочен материјал и добиено од страна на Македонски шуми ќе биде денес засадено и сигурно треба да веруваме во такви услови дека и успехот на фатени, на пошумени садници ќе биде процентот голем. Значи, засадуваме чемпрес, бел и црн бор, јавор, јасен и баграм. Бројката е некаде околу 22.000 и тие до сега, значи, успешноста и во другите претходно 15 акции, пошто ова е 16-та, значи, успешноста е над 90%, што значи дека е и повеќе од успешно. Јавното комунално претпријатие во рамки на акцијата изврши пополнување на дрворедите и парковите површини во градот со 60-тина декоративни садници. Основното општинско училиште „Дедо Илјо Малешевски“ денешната акција ја искористи да започне со имплементација на проектот Дендропарк, преку кој ќе се уредува училишниот двор со декоративни дрвца, а до секое ќе биде поставена и информативна табла. Ние се стекнавме со статус сребрено ниво, односно сребрено знаме. Тоа се должи на долгата и макотрпна работа на учениците, на вработените. Аплициравме во проект на тема биодиверзитет со наслов „Засади дрво, засади цвет за поубав свет“. Еве, веќе исходот од самиот проект го гледате. Претходниот месец беа објавени училиштата кои ги добија овие грантови. Денес ние на овој денешен ден го означуваме почеток на самиот проект. Самите растенија кои што се садат во училишниот двор се обезбедени од Здружението ОХО. Па ние садиме дрвца за да имаме повеќе чист воздух во нашиот крај, да ни биде зелено нашето училиште и нашиот училишен двор. Бидејќи тоа е убаво за природата и за да го украсиме нашиот школски двор. Ние во нашиот училишен двор засадуваме дрво. До година ќе одиме и на планината и ние да засадиме. Садиме дрвја за да биде позелено, почисто, да има поубав, почист воздух. Денеска е Ден на дрвото и ние засадуваме нашата иднина. Денеска е Ден на дрвото и ние засадуваме дрвца. Ние ја засадуваме нашата иднина и за да биде чиста нашиот двор и нашата природа да биде прекрасна. Партнери во проектот на Основното општинско училиште „Дедо Илјо Малешевски“ се организацијата ОХО и општина Берово.